Одговорно тврдам и еве во вашава емисија вечерва давам збор дека на првата владина седница, на првата седница на новиот парламентарен состав на Собранието на Република Македонија ќе биде променет законот за тутун. И нема да се дозволи внесување на ниту килограм тутун од надвор додека не се откупи тутунот кој што е произведен во Република Македонија, домашното производство. Зашто тоа го дозволи? Меѓутоа, тоа ќе го искоментирам и тоа морам меѓутоа да нагласам за ова што се случува во овој период, затоа што сум цело време еве овие неколку дена во контакт со граѓаните од населените места и од Прилепски регион и од околните општини, договорите на сите им ги намалуваат, така да околу 4 до 5 милиони тона македонско домашно производство со овие ќе останат без договор за тутун, што значи дека луѓето ќе нема како да го предадат. Зошто? Заради тоа што ова власт одлучи да внесува од надвор тутун, од Бугарија беше увозот на тутун оваа година и како што еве неколку пати споменуваме во изминативе неколку денови, повторно, како со бизнисот за марихуана и за бизнисот со тутуне. Истото, семејството зајави, решило да го купува, најверојатно, тутунскиот комбинат во Струмица и влегува во бизнисот со тутуне.